Целта ни е да нашата работа уште еднаш ја потенцираме као клучен фактор во целиот процес, здравствен процес, да се потенцира дека медицинската сестра е дел од стручниот тим на клиниката, да се потенцираат активностите во офталмологијата, чии што носител е медицинската сестра, и да сите знаења кои што теоретски ние ги добиваме, да секојдневно се внесуваат во практиката. Значи, во фокусот на нашето внимание е професионалната пракса и едукацијата на нашата фела, и ние се стремиме кон професионална, брза, ефикасна, достапна и правична нега. Ние сме дел од реформскиот систем на здравствените работници. Работиме во фокусо и рамките на Сдруженијето на медицински сестри на Република Македонија, значи техничари и акушери. Една карика сме од тој ланец, како сите секции функционираат, сега формиравме, ние почнуваме да работиме, а целта е секако пред се, значи едукација, воведување на многу нови нешта, кои понатаму секако ќе ги сработиме во нашата пракса. Не?